предам ја. За велепредавство и корупција ми пресудија доживотна робија, нема преку лебот богача. Ми пресудија доживотна робија, нема преку лебот богача. Тажна е мојва судбина, отуш за нашко и боки 13-ка. Бичка му мајчина, доживотна робија, мојво газе тоа не издржува. Бичка му мајчина, доживотна робија, мојво газе тоа не издржува. Што ми требаше да пукам бомбија, да шиткам име и историја. Сега во ќелија фраери ме мува, сексуално ме воспитува. Сега во ќелија фраери ме мува, сексуално ме воспитува. И нема веќе машки род, имаш. Со маки сум се родил ја, со маки јас ќе си умрам. Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто. Луи Витон, Мито, Корумпиранов, Рекетаров, Дијаванта, Уплико, Ташњаревиќ. Вел еменке, бутен бершенге, вел еменке, бутен бершенге, биџуко, машкар, џијаненгоро, јек, јек, машкар. Тебе да ти го начукам Муса Курати со 26 сантима, нема да го осетиш? Не, стварно, пошто 26 си е 26. Дали се илјадарки или сантиметри, се осеќаат, бе. Али пошто не се осеќаат, значи дека не се 26, туку дека е 12.000. Ако е нешто 12.000 или 12 сантима, баш и не се осеќа, министер. Мислам, можеш и по дома да прашаш. На оваа па министеркава за одбрана и дошле војнициве, почнале да и се жалат дека овие новиве чизми што ги купила нема за сите броеви, дека боси шетаат. И сега да не пукне брука, нели, влагаме у НАТО, ова, она, и министеркава, замислете, купила торти и колачи у вредност од 60.000 евра за да ги смири војнициве. И затоа мораа да ја сменат таблата пред Министерство за одбрана. Сеа на неа пишува Министерство за одбрана кај слаткарница Апче. Ајмо тенко и тулјумби, бакљави хаубици, шо ќе ни бе нас вистински пушки и бомби бе. Влагаме у НАТО со нова стратегија. Од сите душмани ќе направиме шеќераши. Наместо да ги бомбардираме со осиромашен ураниум, ќе ги бомбардираме со шеќер. Прејади се шеќер и цркни. О, викам, има логика, затоа што презимето на министерката е Шеќеринска. Нормално е набавките да бидат на база на шеќер. Си викам, замисли ако се презиваше ко овој австрискиов премиер Курц. Гарант тогаш набавките ќе беа од секси шоп. Строго. Еј, а иначе, за овој австрискиов премиер Курц, абе, сите со години мислевме дека е ВМРО-ец. Арно, ама, кога и СДСМ го прими Курц, е, више не мислиме така. Он е уствари единствениот Курц кој што го има примено српската премиерка. СДСМ толку се возбудија кога го примија Курц, што го помеша неговото австриско со литванското знаме кога ни дое на посета. Викам, не дај Боже да требеше да дое швајцарскиот премиер на посета. Гарант ќе го пречекавме со знамето на Црвен крст. Па сега папата кога беше у Скопје, кога се симнуваше од авион, абе, умрев од страв, мислев дека остаиле знаме, зелено знаме со полумесечина, бе, тамо дека закачиле. Се бара, жив или мртов, типот кој што ги пишува говорите на Заев. Според него, Холокаустот е еврејска традиција. Што значи, Холокаустот традиционално се појавува кај Евреиве на секои 75 години како Халеевата комета. Леле, која рипна овие бившиве твитерџи, сега што се пиарџи у влада. Лапсус, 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 лапсус! Дечки бе, лапсус е ако наместо „дај ми го твоето раче“, кажеш „дај ми го твоето маче“. Али ова е од неукост. Човек што има здраво формално образование. Значи, него му е боза да препознае разлика помеѓу австриско и литванско, белгиско и германско, српско и руско знаме, знае што е традиција, знае што е Холокауст. Ама на типчево изгледа, да беше малце образувано, кој ќе го препрочитуел говорот, абе одма таа реченица ќе му извадеше очи, ќе речеше: „Чекај бе, што сум напишал ја овде? Абе, не може Холокаустов да е како и традиционално излетничко место на евреиве, како Саборов на трубачи у Драгачево или Роштилијадава у Лесковац, бе. Тоа е символ на геноцидот врз нив.“ Али изгледа на типот у моментот земјата му била рамна плоча. Да, ќе кажете, луѓе сме, грешиме. Да, ако сгрешиш само еднаш, се случува. Ама во вакви протоколарни политички ствари, ако сгрешиш во серија, значи дека си дибек. Ама еве, завршија изборите и сега ќе видите СДС кој ќе почне да гради ко ВМРО што градеше. No, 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 no.